Кошто ќе ја денес како снимам 2-4 часа влогање. Ова е мислам првот челендж 2-4 часа. За шо е финтата што дојдов тука, декоа не е купована соба. Тука иначе снимам видеа нешто као адвок че не обично тука ги снимам. Обично после спијање едам тука маза да се овадам да речам. Сега заборав да се облечам, јас сум цар. И треба да отидам да се облечам после. И да едитирам видео на еден јутубер. Заспав во 7 и нешто, се е 10. Немам ништо друго да кажам, ја идам да се пресоблечам. Вечер не знам дали ќе излезам, најверојатно ќе имам време ќе излезам. Ен ти излагам после 20 години. Почнав полека да излагам на двор. Порано не ни излагам. Идам да се облечам, кога ќе се облечам, тоа ќе идам да измијам зави. Се стенуваме на компјутер и како што рекам, ќе довршуваме некои обврски што вчера не успеа да ги довршам. Ништо друго да кажам, се гледаме по после. Почнам се спијаше, не знам што облеков, јас сум цар. Најверојатно вечер ќе носам за излагање, ќе облечам нешто друго се за тоа што не остава, па не би го носил дома, се гледаме после. Да, како што реков, отидов да испијам за прва да намеснам кревет, па да идам да едитирам. Денес треба да изснимам крајните вокали. И се надам на как испадна громилица, кога цел ми е да извадам пред 1000 субскрајбери, ќе видите и зашто. Еден од увлекам многу, да наместам креветов. Уште видео, но се темно, ќе средиме брат, само идеме да упалиме свето. Е, само може да се каже дека добро. Еден од увлекам многу се гледаме после. Кишони, рекли су ми кисни, нико те не чуе, слободно вришти. Држали су отров, рекли ми зини, највеќи масакр се направи у тишини. Не седимо, гре сутра ледимо, небитно, знамо колко веримо. И себи сад, подручњак до језика, A zašto te ne bih varala, možda sam pre tebe šarala. Samo s tobom ja sam prava ja, i sa mnom nikad nije ulala. Izdavam se, ja snimam vokale, sad je 9.34. Si želam dva dana što nemaš video. Ova video neka sobere 50 vajka, nema da spijem cijela noć. Jedan od ulikom mnogo se gledam emoca poposla da dostanem vokali. Može bi se slušao pozadina, neko je bitch. Su vokali počav 10. Дури сега ги завршим вокалите. Задоволен сум со вокалите. Не знам која ќе излезе за песната. Може сите строфи, 20 пати може ги имам поминато сите строфи. Не само строфи. Извинете за ова што ми штрчи, нема кола да ми чешва. Слободни риби, пишете ми инста дм за да ми чешват. Леле брат, колку нервира ова. Ја не знам што се мача. Едноставно брат, само ова. Ти се става и гајле ти е брат. Јеби га брат, раје се шиша. Гледате ми е косата брат. Ај добро, утро, 4 заспав, 9 стан, 5 сајка и не спам цела ноќ. Ново видео ќе ви да поздравам, че тука. Тук, сега ти видите, биде да поздравни во народови. Коментарите во коментари, хештег ендизона. Па, па, не копирам брат, тука.